Почитувани гледачи на телевизија 3, ја следите информативната емисија. Во првиот блок од оваа информативна емисија ќе проследите информации од нашава земја. Директорот на Државниот завод за статистика Апостол Симовски изјави дека необфатеното население со пописот 2021 година од 7,3% или 132.000 граѓани не е неочекувано ако се земат предвид сите работи и оти очекувал тој број да биде поголем. Една од причините како што рече е и бойкотирањето на пописот. Тој образложи дека пописот 2021 година беше спроведуван во временски период кој е несоодветен за попис, кога нашето население користи годишни одмори во состојба на COVID-19, а пред тоа имаше затворени граници и не можеше да се оди на одмор, кога се интензивни работите во земјоделството на нива посочи и на немарноста на луѓето. Нагласи дека попишувачите не ги наоѓале овие луѓе иако им оставале пораки. Иако дадовме можност за сите, последните 10 дена од пописот отворивме пунктови каде секој кој по било кој основ не е опфатен да се попише, изјави Симовски за Канал 5. Тој додаде дека овие 132.000 граѓани влегуваат во делот на резидентно население кое се попишува според законот. Според него ова е нормална појава и секаде се случува. Премиерот Димитар Ковачевски заедно со првиот заменик премиер Артан Груби, вице-премиерот задолжен за економски прашања Фатмир Битичи, вице-премиерот за европски прашања Бојан Маричич, министрите во владата, за надворешни работи Бујар Османи, за внатрешни работи Оливер Спасовски, за правда Никола Тупанчевски, за образование и наука Јетон Шајчири, за земјоделство, шумарство и водостопанство Лјупчо Николовски, за информатичко општество и администрација Адмирим Алити, заменик министерот за одбрана Башким Хасани и за здравство Владимир Рендевски присуствуваа на свеченоста на која бе презентирани резултатите од пописот 2021 година. За резултатите како што наведе владината прес-служба, како и за придобивките од новата методологија, пред гостите меѓу кои имаше представници на агенции, институции и организации, како и делегации на статистичките заводи и институти од земјите од регионот, и представници на дипломатскиот кор во Северна Македонија, говореа директорот на Државниот завод за статистика Апостол Симовски, заменик директор на Државниот завод за статистика Илми Селами и експертот за обработка на податоците Данило Доленц од Словенија. Пописот е релевантен, смета премиерот Димитар Ковачевски, кој присуствуваше на презентацијата на резултатите од оваа статистичка операција, спроведена минатата година во септември. Податоците, вели премиерот, ќе овозможат да се планираат и креираат политики во интерес на граѓаните и бизнисот. Честитки до Државниот завод за статистика и сите инволвирани во процесот. За професионалноста и ефикасниот и успешен попис, вели Ковачевски во неговиот прв коментар за пописот. По објавувањето на резултатите од пописот во текот на вчерашниот ден следеа реакции на политичките партии. Партиите од владината, коалиција СРСМ и ДУИ, како и другите партии кои се во коалиција со СРСМ, наведуваат дека пописот ја постигнал целта бидејќи е реализиран по цели 20 години. При тоа се наведува дека пописот има огромно значење за земјава. Владата нагласува дека спроведениот попис бил според сите европски статистички стандарди. ВМРО ДПМН во својата реакција што ја изнесе преку Антонио Милошовски нагласува дека Државниот завод за статистика требаше да ја дефинира етничката припадност на оние кои бойкотира. Според него, пописните бројки се показател за неуспешен попис. Инаку лидерот на ВМРО ДПМН исто така оцени дека пописот не е целосен и рече дека кога ќе дојде на власт, ќе реализира електронски попис. Незадоволство изрази и опозиционата Албанска партија Алијанса за албанците, тие сметаат дека во земјава живеат повеќе албанци. Пратеникот Снопче нагласи дека пописот не може да се вреднува како веродостоен, бидејќи 8,5% од населението не им се знае националната припадност. Пописот исто така го критикуваше и партијата Левица. Лидерот на ДУИ Али Ахмеди изјави дека по 20 години Македонија има појасна слика во однос на вкупното население и процентот на иселениците. Европската комисија го поздрави пописот во Северна Македонија, нарекувајќи го големо достигнување, јави дописничката на МИА од Брисел.
По објавувањето на резултатите од пописот, портпаролката на Европската комисија Ана Писонеро за МИА изјави дека комисијата го поздравува пописот спроведен првпат од 2002 година. Ова е големо достигнување. Обновени податоци за населението се суштински за планирање и имплементирање на соодветни социјални, демографски и економски политики за бенефит на сите граѓани, изјави Писонеро за МИА. Председателот на владата на Република Северна Македонија Димитар Ковачевски оствари телефонски разговор со државниот секретар на Соединетите Американски држави Ентони Блинкен. Премиерот Ковачевски ја изрази благодарноста на народот и на владата за поддршката на Соединетите Американски држави од независноста до денеска, која што е проследена и со одлични билатерални односи. Ковачевски за стратешкото партнерство со Соединетите Американски држави рече дека е од суштинско значење, кое е кронисано со поддршката на Вашингтон за нашето членство на НАТО. Членството во Алијансата истакна премиерот Ковачевски во телефонскиот разговор со државниот секретар на Соединетите Американски држави Блинкен е огромна привилегија и одговорност. Премиер Ковачевски ја осуди руската агресија во Украина како неиспровоцирана и како грубо кршење на меѓународното право, ја реафирмира цврстата поддршка за суверенитетот и територијалниот интегритет на Украина во низините меѓународно признати граници и ја поздравија брзата, обединета и решителна реакција на меѓународната заедница. За време на разговорот Ковачевски и Блинкен изразија задоволство од усогласеността и ефикасната координација на НАТО и Европската Унија во санкционирањето на Русија, како и во организирањето на ефикасна поддршка за Украина, кон која се приклучи и Северна Македонија. Беа тоа вестите од нашата земја. Продолжуваме со вести од нашиот регион. Советот на Општина Дебар денеска ја одржа седмата седница во новиот состав со која председаваше председателот на Советот Фуат Спахију. На седницата присуствуваше и градоначалникот Хекуран Дука. Советниците покрај другото на оваа седница усвоија решение за избор на членови на повеќе комисии во рамките на Советот на Општината. Исто така усвоена беше одлука за усвојување на платата на вработените во општинската администрација со минимална плата, како и одлука за годишниот извештај за реализација на програмата за развој на југозападниот плански регион. Советот ја усвои завршната сметка на јавното комунално предпријатие Стандард, при што беше отворена и дебата околу функционирањето на ова комунално предпријатие. Советот расправаше и за други прашања од негова надлежност. Обширна информација ќе емитуваме во наредните информативни емисии. Вчера беше петтиот ден од реализацијата на првата фаза на проектот за стабилно водоснабдување на Општина Дебар. Вчера, како што соопшти представник на комуналното предпријатие, кое е вклучено во активностите во смената на воздушни и водни вентили, поставени се 10 нови вентили. До денес, според истиот извор, од вкупно 64 вентили, 54 вентили се сменети. Поставувањето на новите вентили се очекува видно да го зголеми дотокот на вода во водоводот Росоки Дебар. Проектот е на Општина Дебар и се реализира преку компанијата SMS Holding од Скопје, вели градоначалникот Хекуран Дука. Популарните проекти на Erasmus Plus на Европската Унија и во нашата општина се реализира во сите училишта. Изминатите денови проектот Erasmus Plus во насока на подобро познавање на англискиот јазик се реализираше во деветолетката Саид Најдени. Овој проект, како што не информираше директорот Бурим Казиу, се реализира со училиштата партнери од Шпанија, Турција, Франција и Исланд. Проектот е реализиран во согласност со програмата, а учесниците во проектот целосно беа задоволни од резултатите. Ова е втор проект во оваа деветолетка од програмите на Erasmus Plus, кои се однесуваат на подобро познавање на англискиот јазик. Директорот на деветолетката Саид Најдени информираше дека гости на овој проект беа и ученици од селото Крчишта од Албанија, кои беа вклучени во активностите на овој проект. Учесниците на проектот според Казиу оценија дека проектот ја постигнал својата цел. Во општините Дебар и Центар Жупа се регистрирани во текот на вчерашниот ден два нови случаи позитивни на вирусот COVID-19. Според надлежните здравствени институции, пациентите се со лесна епидемиолошка слика. Во овој момент активни во двете општини се 12 пациенти позитивни на COVID-19. Директорот на Дебарската болница Баки Алили информираше дека ниту еден од позитивните на COVID-19 не е хоспитализиран, бидејќи имаат лесни симптоми.
Од почетокот на пандемијата до денес регистрирани се вкупно 1670 позитивни на COVID-19. Податоците говорат дека видно е намален бројот на лицата кои се вакцинираат. Покрај другите спортови во Дебар функционира и кошарката. Активностите ги реализира кошаркарскиот клуб Дибра Про Баскет. Клубот нема некои значајни резултати, но можне успешно го шири овој спорт кај младите. Професорот и тренер на клубот Бесар Пиперко информираше дека во спортската сала Билјанини извори во Охрид се одржани на превари на клубовите Дибра Про Баскет и Охрид Баскет во категоријата за млади. Според Пиперко реализирани се две средби на двете екипи составени од ученици од 5-то и 6-то и 7-то, 8-то и 9-то одделение во категории на девојчиња и машки. Пиперко нагласува дека се зголемува интересот на младите за кошарка бидејќи расте бројот на учениците кои се зачленуваат во клубот. Активностите на клубот финансиски ги поддржува Општина Дебар. Почитувани гледачи, ја проследивте информативната емисија на Телевизија 3. Ви благодариме на вашето внимание. Довидување!